Ако сте биле во Битола, а не сте прошетале низ широк сокак, исто како да не сте биле. Вели една стара битолска поговорка. И навистина е така. Не може да се замисли прошетка низ Битола, а да не се испие кафе или боза на широк сокак, срцето на градот. Нема битолчанец кој барем еднаш дневно не поминува низ широк сокак. Место каде што се склопуваат нови пријателства, бизниси, бракови. Со една прошетка по ова улица, на која е забранет сообраќајот за моторни возила и е класична пешачка зона, Корзо, сигурно ќе сретнете десеттици роднини и пријатели со кои ќе се поздравите, ќе евоцирате спомени, ќе скршите муабет за политика. За восхитот од оваа улица, најпофални зборови изрекли уметниците, посебно поетите и композиторите, како и многобројните пејачи. Потребата, најголемиот дел од градскиот јавен живот да се случува во центарот на градот, кој секогаш имал интензивен културно-забавен живот, барала во овој уличен простор да се изградат бројни репрезентативни згради. Оваа најамбиентална улица на Балканот во својата историја била преименувана повеќе пати, од Хамидија Джадеси, Краља Петра, па во Маршал Тито и конечно во Широк сокак. Туристите од западноевропските земји, убавината на Широк сокак ја споредуваат со раскошот на објектите во центарот на Виена, Австрија. На самата улица, поместени се бројни прекрасни градби, како например Домот на армијата, Старата касарна, Домот на културата, Католичката црква, хотелите Епинал и Милениум, Саат кулата, кафулиња, ресторани, пицерии, продавници. Битолските и пошироко македонските градители со многу љубов и инвенција успеале да направат спој меѓу разните европски стилови и домашната неисцрпна традиција. На таков начин се постигнати извонредно хармонични односи, складност на линиите, благородна едноставност, функционалност, изострено чувство за елеганција и вкус. На овој сокак, битолчани често пречекувале и испраќале разни луѓе, кралеви, цареви, султани и везири, владици и мисионери, тиркузанти безделници и притоа секогаш се чувствувале горди што живеат во овој крстопат меѓу истокот и западот. Токму таквите одлики и историски премрежија што го следеле овој неповторлив градителски подвиг, го направиле Широк сокак заедничко место на светот и човекот, носејќи му епитет како еден од најбележителните споменици на културата во нашиот град. Денеска, на оваа улица, се веат знамиња на земјите кои отворија почесни конзулати во Битола, со што, надалеку прочуеното битолско Корзо е уште поатрактивно за домашните и странските туристи, а Битола со право повторно го носи епитетот «Град на конзулите».